Рано утринава почина родилка во Штипската клиничка болница. 28-годишната Маја Паневска од Свети Николе починала по 24 часа откако била примена на акушерското одделение во Штипската болница. Вчера вечер во 21 часот по природен пат родилката на свет донела здраво машко дете, но од засега непознати причини починала утринава околу 6 часот и 50 минути. Немилиот настан со соопштение го потврдија и од Штипската болница, во кое наведуваат дека телото на првородката е дадено на обдукција. Во текот на денешниот ден или најдоцна до утре, очекуваат да го добијат извештајот од патологија и судска медицина во Скопје, пошто ќе излезат и со официјална пресконференција, на која ќе ги соопштат деталите за прераната смрт на 28-годишната жена. За година и половина, ова е втор несреќен случај во Штипската болница. Претходно почина 26-годишна трудница.